Поздрав од ресторан Ексклузив, продолжуваме со емисија за наше Куманово, емисија која стварно има голем интерес у наш град. Надамо се дека кој ќе продолжи, а данеска имамо и много интересно за соговорника, Бранислав Димовски, или Кумановци ќе викав Сувка. От кога те најдемо Сувка, Бране? Па Сувка сега може, може само да се препостави, да се нагаѓа на што е. Иначе вие што ме порано знаев, знаев дека се бија Сув како Сувка. Много сум слаб. Си много слаб. Много слаб. Да, трети година кога бемо у школа, кога не водива на регутацију, тој како е нај анекдота, у Скопје бемо у војна школа, у војну, на војну тој, војну болницу, на регутацију мене ми измерива 48,5 кила. Тако е да беше у почеток привремено неухранен. Не способен за војско, што ми е много криво било, па така и преправлял на датум. Док други сакасва да не иде во војско прави со 300 циркуси, ја га направи да биде 50 кила, барем да може да, да пројат. Меѓутим, тој беше одложено на некој време, па после си иде редовно во војско. Али остана ми надимак Сувка, баш за тој што беше много слаб. Да. Али е беше с години. Сега, сега, сега викам, кој Сувка не иде белвик? Добро. Али сега на некој диету и интензивно оду, трчу и да за последнју годину висам 10 кила ослабија, од 90 на 80. Добро. Кажи ни ти, у кој дел на град си пораснае? Јас сум роден у Сокаче, у Кучу, поточно у Кучу, на Дацу Самарджиев или на Трајка Самарджиев. У тој време позната фамилија у Куманово. Тој е Сокаче на Проевски Сокак. На Проевски Добро. Сокак, пред Спортско сало, са куде овај нова зграда што се прави овај... Куде е тој магазин што е сега на... На Агросен Дитл што беше Агросен Дитл, сега зграда што е нова овај направена. Ту имаше погоре Сокаче. Сокаче е едно што пуно са градски луѓи. Црцан, Чедо Черчил, Канчевци, браќа мои, братучери у ствари. Како е? Дацо Самарджија, Зезевци, сак на други не ми декнуи, меѓутим у Кучу на, на Трајка Самарджију или на Дацо Самарджију, од Балера познат тога на Куманово. Како беше детство? Па детство, јас сум 57 година роден, до 63 година живе таму, у тој мало. После се преселуемо у зграду Карши, Карши Джамију, у зграду, и таму сам од 63 година па наама. Така детство, може да збору поишки за, за тој детство што беше у тој старо мало што беше роден, беше игра, главно играње Јуриче. Га вика смо баш тој каде е рам, рам производ што беше магазини, и тој се са Санке спушта смо. Овој со каче што иде горе од гимназију, исто Санке, деца, надмање, играло се Донишево, много. Тој е Донишево, да. Што е одаден. Што, кад смо веќе каде, каде е Санке, веќе у следеќи години ти е понатамо, главна зима каде доеше, главно спуштање е било од гробишта горе, од Чински пут, па све до доле библиотека каде е до центар на град, до тој сме се спуштале со санки, деца, играње. Так не е имало много сообраќај, не е бија густ. Од озгора, од над Соколану, горе скроз Обчински пут, па и погоре иде со некој од, скоро од гробишта, па се спушта со до доле, до на раскрсницу тај што е за коде Рим Парис. Так, проваѓа смо тој глад, нема, немаш гали. Така и много, много, много снег имало. Така. Много снег и немаше сообраќај. И... Тоа што го говориш. Тоа се години тие 6 до 17 години, кад безбрижно е било, па чак у школу иде смо и прави со се искије. Искије со метални зацепеле, па со моливче, со бои, со знае. Па све, све. Сасим друго. Куманово е било сасим другачије него. Куманово е било е Вранско джаде, Проевски сокак, на Горички сокак, нагоре до Соколану пут. Вамо до Добјана, тоа е било јездро нагоре до Диво Наслје. Га викам само Диво Наслје, прв ред куќе до мини маркето, нешто беше пут за улица, за Чик, Киров етак. Тоа е било јездро на Кумано, на град Куманово. И тоа што го сви зборива дека во емисију, мајка на маска што има дома за леп, цел дан на сокак. Цел дан соде, цел дан бирлики играње, джилик. Чекай, ти ли си јаја лепи маси и набор? Како не? Значи тоа е чувани десерт на Куманово. Тој ти е главно на најбрзо видење што е могало да биде мачка и мас и, и црвен сол и надвор играње. И на сокак. И на сокак.
родители на работу, вратив се, не може да не, да не довикав да дојдемо од дома да ручамо и да норим. Ама е така и што нам некако весе по друга, сасвим друг начин на живење него што е сега, млади, на тие години што га живи. Але овој прилику да кажеме дека твој татко е био стварно голем спортски радник, Ангел Димовски, он е био и у бокс, и у футбол, и човек кој е много, много се залагаја за спорт у Куманово, и ја ви се кажа да почнемо од него, пошто негови заслуги су доста големи. Еве на фотографија, ово е веројатно татко ти овдека. Викав дека твој татко био многу скромен човек, али многу работаја и ден и ноќи што вика. Па тога, ја идеше стално горе у Соколана. Тоа е било негово место, тога Соколана, техничко училиште. У прво е работаја у периоди, он е од прво да почнеме прво, он е роден од Тито Велес, од Велес, тагали Тито Велес у тој време. И од таму с мајко ми се запознуваме во Офицерски дом во Скопје, да се гојам си 50 година, 53 година е брат ми роден, значи 52 година сум у брак со мајко ми. И од така он у Куманово како професор во прво периодично училиште се викаше, тоа е таму далечно 52 година и е предавај и предвоничко обуку. Значи и физкултура и предвоничко обуку. Меѓутим, спорт, професор, како професор на, на физкултура е бија преокупиран с, еве, вама има слике, еве, разни сега, значи, ово са прекрасни фотографии, чувени слетови у Куманово. Да. Тоа е било празник за млади луѓе тебе? Празник и знам дека бија задоволство. Тој на, на тие слике сам могол сега, па и на некој начин, ја ги некои знам, некои, некои од поготово овај слики што е овдека. Е, овдека е шести. Е, чека сега да објаснам го. Чека, дали тоа е оној шести што е работаја во Искру? Да. Он е бија голем фанатик за спорт. Да, еве га тој на слику и он Бардак. Бардак, надема га викам до кажи, njega, века, поред, до njega, само до да njega. Го држи ти покажи. Е, значи прв е шести, друг до njega е Бардак. Беше шофер у општину, возеше у тој време пресеника на општину, на овај Бардак познат. Овамо доле са, ту е Мице професор по физкултуру. И Мице кошарку. Ивановски. Е, да. Е, така е. Мице, доле са Бели и сак, нега, нега виду. Мислу, од тој време познати спортисти, познати, што е, су биле гимнастичари, атлетичари, све и су играли и рукомету. Свак спорт су биле активни. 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 Татко ми е у книгу за бокс у Куманово е како прв боксер, прв тренер на боксери у Куманово. Тако е. Како тренер на боксери тоа е најпозната генерација на после него доваѓав Шовљански и тие сви тренери што су биле на на на, на боксу Куманово. Генерација на на сега може да ми на тие боксери што су били први боксери у тој време. Чека, први боксери што биле Симе Бојаджиевски. Да. Добро, Круме Лазаревски бија пред тој. И Газепов бија. Е, на Газепов. Христо Газепов, да. Христо Газепов, на нега е бија тренер. И на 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 Насера татко, сега га спомнувамо, он е исто гимнатичар бија. Талјат Бесери. Талјат, е. На тајата, да. Ја не мога да ги најду слике, имаше слике каде они завршиле бокс и татко ми ги како и судија, знаеш, и ги онде многу добри две фотографии, тие се у туј книгу или брошуру за бокс на Куманово, историја на бокс на Куманово, ги има поставени, ја не мога да го најду. Але еве да, да, да потврдимо и да покажемо со овие слики дека татко ви бија голем радник у спорт, еве следеќа фотографија. Ово е тоа што го зборимо слетове. Да. Ти спомна пред малку дека си бил Соколано таму, на татко ти Соколано му било како друга куќа. Таше. И дон и ноќе работае. Тама се све одвива се и со многу така имаше соработка со други со дај со Гоце професор Дајлевиќ, вие тоа су биле стварно ентузијасти во тој време за за спорт у Куманово. Гоце професор, на мене Мишо Сидмо ми е кум. Многу близки сме во исто зграду, да, сме да, изразнали да, да. Во исто зграду. Гоце професор беше, ја кога отидох каде нема многу досадјаше каде нема, но сам бија каде нема, на кој пошто во исто зграду сега сме.
он цела сталка биде завзори, само ставеше кршчиња, некои, знаеш, слетови, вежби ги правеше на, знаеш, дома, на скице, како да изгледа една фигура, например, што треба да се направи за слет. Сваку годину за 25 мај се спремаше свака година е генерација, како да вае некоја генерација, ќе бева изберени да учествуе на слет у Скопје или у Белград. Зависи која генерација како ја доваѓала наред, среќу која имала да учествуе, да се спрема за слет и да иде да учествуе директно на слет у Белград за 25 мај. Али тоа е било големо радост да се отиде на слет. Како е, па тој од 20 джогало, тој се на часови за физичко се вежбе, кои треба после, кога изгоќе смо на градски стадион, цела тај слика што се вежба у техничку, гимназију, свите средни школи, основни школи, и доваеше до целото и слику, и груеше се на градски стадион, како ќе изгледа тој и како ќе нуди. Тоа е било штафета, ќе дојдеше у Куманово, тоа е било празник, така. Еве сега, оваа слика, овие су легендарни спортски радници, ту е Света Аврам, ту е Оцко, ту е татко ти. Се овие луѓе су толку много дали за спорт у Кумано да не може да се пише. Ево, во е некоја манифестација, они оди в низ град. Да, дефиле. Да, дефиле. Кој е било празник за млади генерации. Празник, тоа е и Кумано, сите оние помлади или што не се учесници, директни учесници, ке искочество да га поздравим. Тој, да, со аплауз, е тако е. Тој се е вежбало со Зданови, кај ќе искочи, значи, стварно да биде одработено, да биде убо направено. Ева, дека овој... Тој е слика со ученички у средју горе, у техничку школу исто горе. Слика на некој зимско, некој заедно што се сликале. Ти бране памтиш го добро Соколано? Како не? Соколано е било објект кој ги собираја млади од Сабаја до навече. Објект, сега кога гледам, толку мал, толку руиниран, толку многу, да не може да сватам дека се такви настани, такво време, толку ми е така голема изгледала таа стаја. Гледам сум салу, тој салу, кошарка. Ја како, сега се многу мал бие. Кошарка, први турнир. Овие зборови ги збори Бата Ѓорѓевич на Сашо Ѓорѓевича татко. Он вика, толико мала, а велика Соколана. А велика. Јас сум се чудије да тога да станеш и... Јас сум 71 војну, прво војну техничко давањам. И тога ми иде смо, исто вежба смо и надвор, и у Соколано. Зимни период, гледа, кошарку, воја, но игра смо у Соколано. Меѓутоа, многу манифестација. Ја сак не може да се сету на Боцерски академија. Ова е голем турнир у Соколано, одигран со гости, големи гости, сега не знам дали Партизан, Звезда, од тие југословенски простори кои се гостувале. Бија сам присутен, ама како дете, не сам многу, знаеш, надвае. Шувениш мара, да. Да. У подобри години, што викамо колко голема, колко игранки су правени. Да, и Любовни Врски. У Соколано, у Соколано. Па, Соколано е стварно било и надвор терени што бева еден, имаше како тениско игралиште од страна, а тамо беше рукометно игралиште. Па рукомет исто е јак спорт бил, па мал футбол. Први турнири што су правени у мал футбол са горе у Соколано правено на тој рукометно игралиште. Одма само ограда делеше, па техничко училиште имаше исто, имаше техничка школа, имаше игралиште исто, каде футбол играше да дадеш. Дека партија шах. А дека партија шах на Тарасу. Ја седот и се гледа од озади джамија. Ова е на горнју Тарасу, играва со Игњата. Татко на Бранка. Чувени Игњат. Чувени Игњат. Бранко глумец, дебел га вика сме ми. Сега син му, унук му, фактичи на Вога Игњата, именјак што го носи име, он работи у пожарну, исто е по глуму, по тие работе. Али еве да кажем, овој прилико дека Куманово и Мало стану много добри шахисти. Тој не смејамо да га забравимо, да не га спомнемо. Плејада на шахисти кои су биле много добри, кои су стварвале много добри резултати. Ово е... Ово е исто на некој екскурзија, татко ми куде фаќа риба, иначе да кажу дека татко ми е страстен риболовец вие. Дедо ми
од Велес, што е еден од основачите на Бабуно риболовно друштво Бабуно. Исто е страстен риболовец вие и работае долго време во Бабуно како секретар. Како овај. Така е да татко ми е исто вамо е со ученици на некои си екскурзија, каде лови рибе. Најде го ту слику сега. Меѓутим, техничка школа, свите екскурзии што су биле, свите овој на Авалу слика матуранти. 27. мај 73. година, кај гробот на незнетиот јунак на Авала, чува на Авала, Београд. Да, да. Тука сите ќе се препознаат тие, ќе се препознаем на комански тие ученици што су биле у туј генерацију на туја екскурзију, меѓутим и много постари што су биле, он како професор на по физкултури, како валја омилен меѓу, меѓу ученици, увек и он водија екскурзија. Вика, кумановци татко видја кај бија скромен, али бија на моменти много строг. Да, каде пройдеш преко овој границу, тако е, знаеш, јас сам убија само слаба тачка. Ја едно ја анекдоту за јега, 71 година, ја каде иде у техничку школу, он беше професор и на мене професор. И имамо прв час за постројуја се, не? А ја, тега прв од бева искочиле пума патики, у Борово се продава, само што искочива. Скупи... Чувени патики, да. А тега Шангај, кај куде сакаш се навајас? И ја патике, и викам, дај паре да купам патике. Имаш патики, ти купи и взеја, о, македонски збореш, што е Велешанец. Имаш патики тамо, не влажеш и обзе. Дај бе патики да купам. Не ти вежбам, викам, сака че имам час, викам, ке видиш. И он не на крај памеш, да може дете да, да смисли тој. И постројуја се свите на физкултур, горе над школ, на игралиште, горе постројуја се. И он, гледаме мене, ја не се обечен, но, знаеш, да вежбам. И прашуја ги сите, знаеш тие, што не вежба, што... Вие учени, зашто не вежбат? Викам, немам патике, викам, татко ми не земае плату, викам, па не мога да купа патике, а јас само за пуму патике. Ајде, оние други, вие земи футбол, дома ке ти. Доаѓаме дома, мајка ми вика, така е било строго, стварно. Е, така е строго било. Еве, следеќа фотографија. Тој со Тане Шебек, познат исто боксер е бија у тој време, како овој, Тане Шебек. Предаваше праксу у техничку школу и до нега е спасе Спире у ствари. Спире по, професор у техничку школу у тие генерацији, еден од построги професори у тој време. Порано, после тој, после вајде у пензија го засана, па беше и инструктор за возење на возило. Што ве татко ви најше учи, еве, кај сте биле као деца? Нормално, савети ви да вае да поштујете постари. Да поштујемо, да поштујемо постари. Тако е било воспитање, тако е, тој, да. Тој е било општо надување за свите. Поготово они што беа како тога професор да бидеше, било јавна функција, јавна личност у град Кумано, не е било како сега толку големо. Затоа се и знае свите кој е бија Оцко, кој е бија професор Ангел, кој е бија... подучувале се не све да биде најубаво да биде онаден. Еве сега, овдека де паќе рибе. Ти си наследија рибарство од нега? Јас сам и од нега, и од дедови, и тотално, откако памтам за себе, јас сам спортски рибар. И увек, од дедови, още Велеска, су они разговарале за проблеми, што ги и дан данаска не се решени проблеми у рибарство, значи рибократство. Како су тога разговарале с дедови, кога се виде со Велес, исти проблеми останава и дан данаска. Значи, да се лови риба без... кантар што се вика, што може поешки да се однесе рибе дома, да не знаеме што да ги прави на рибе. Данеска, во данешно време, данеска се просто много промени. Во данешно време иде во Грчко, иде во Доран, донаса рибе што ни комшија не може да ги изјаде колку донесе рибе. Меѓутим, али, исти проблеми останува. Јас се сеќам како дете, еве, ти ќе кажеш, порано се почало рибе у Пчињу, горе на Брану, па чак сам слушаја кога се викале, ќе запалим ауто, ќе идемо да паќем у Мораву. Бранје, Бранска банја. Морава е била најпосетена, поишка е била од Кумановци. Морава посетена, него Вардар. Значи, Владичи хан, Момин камен, Грдиличка клисура горе, до тамо се ишло све на Мораву, по рибе се било организирано од Куманово, и ишли су луѓе и со мотор. Ишли су, значи, Морава е била голем предизвик. Више Морава него Вардар и Денје. Вардар, кад са 90-ти години, иде 80-ти години, почна Вардар да биде актуелан да си иде. Иначе, пре тој се све ишло на Мораву по рибе. Што се најче почало у Мораве? Па у Мораве е исти состав, исти
сазав на рибе, како и што ги има на Вардар и давај. Значи, скобал, клен, сом, мрена, шилка го ни вика мрена. Тако е. Тој, тој е било тај, оно, да. И так се фачало, так се фачало с, ми што викаме, на перце. Значи, да, на плова, како се што се фача, редко се фачало стари кумановци, што се фачале рибари. А, фачало се на перце, значи, фариш га перце, па оно за, за друго, другачие, него, него на, на тапу, като се назвало. Увек татко ми като идеше у Велес, у Велес като иде смо, и чичо ми исто рибар, брат него роден, али они фаќаа се поишке, у Кумано не се фачало много бойник у тој време збору за надување. Значи, с подебелу жилку се фачало, с тој све. Значи, татко ми като идеше, оне чичо ми каже, со ортом, али фаќаш бе 0.30, а они фаќаат са 0.15, по софицирани за, за фачање, за надување. Меѓутим, Морава е била најпосетена у период 60-70 години е била за лов на рибу. И горе езера Глажња, Гошински крак горе е бија препун со мрено, сак не можеш да видиш рибче мрено да видиш. Така е било препуно горе. Заваѓало се преку брану се е проваѓало, па од другу или од Думановски крак или од овамо се до доваѓало. На Гошинце горе прекрасна, чиста природа, не е имало ништо, ништо, никакви инциденти, никакво се од мерак се ишло на, на рибу и на Липковско езеро и на Глажно, да, да. На Глажно горе. Чак наши по 96-7-8 година такмичење кои ги организираше Пчиња Кумано, ги организира смо изборни такмичења на, да, на Глажно. После 2000 година, като бинато е гужба, мисля, тамо горе не се ишло, изборни такмичења на, на, на Вештачки езера, на Гогомонт, на, да, Криво Кручи и тако и тамо се пребацимо. Али аз се сетим како дете, они стали вие люди су копале црви, кетурив и порибе. Да, да, да. Да. Бело црвче, онакво црвче и... Бел, ја... И на лепче су... Тако е сам гледа. И на леп, и на... Тој е све од натаму много договештини има у рибарство и много време што смо проведјале за надвање. Сега смо јоште на најстар дел тако да, е. Да... Е, сега во кој? Да ја покажемо на татка ти овој точек. Е, слика, точек, тој е 60-ти години. Ово е много редка работа било да имаш точек. Да, ту е, ту седе смо ми, што кажа овој сокач. Де е сликано овој? Овој е сликано таман раскрсница за Добрашане и за Киселу воду. Еве га пут за Киселу воду надоле, а овој е овамо за, за Добрашане, па е и за Шупљи камен надоле, што, што да. Меѓутим, ту е тој на раскрсница, значи балонче носи на точек, и да, да, напуни да, воду. Да напуни воду и да фрли некој трску да паѓа. Така е Кумаонка била прек пуна со риби. Кумаонка. И чиста е била, и чиста, да. И све. Ово е 60-ти години, кад пр почеташ да кажа, кад сам ја роден куде овој сокаче што е овој, и туј е близко, туј од с точек до Киселу воду и натаму куде, куде ише с, овој, с точек до куде е мога да, да иде по риве. Од Берак се е ишло. Е сега, овој ти ке ни кажеш, овој фотографија. Ова е доста интересно. На овој фотографија, прво да кажем моју мајку, она е родена Кумановка, родена е на Нагорички сокак. А подоцно е во подоцно време Ангела Кафана, што беше тај, беше на мене, на брата ми Кафана. А ту е родена и туј се род, туј са 4 сестри и 2 брата родени во туј старо куќу и има една анекдота, анекдота за тоа време, баба ми моја не е имала, не е могала да има деца долго време, 10 години, не. И реши да посини. Да посини дете и га посинуе првога сина, Тошо. А, после познат а, работеше у книжарницу Тошо. А, а, родител е на Вацета механичара, на Вацета познат сервис, што е на добро. Вацета. Автосервис Ваце. Е, така. Ваце, татко му, Тошо. Он е роден и после тој, кога га посини тој дете, после добија још 5 деца. 4 керки и још еднога брата. Е, и мајка ми, мајка ми е била на медицинску школу во Скопје. Прво слико ова е овамо, што беше. Да, да го покажемо. Значи, ово е 46-то година, кој беше 46-то година. Е, мајка ми во Скикиња ли ово е? Сан Скикиња, како ученик во Скопје на, на медицинску школу. Е, за, значи, тие први слики. Како се викала мајка ви? Загорка. Загорка. Е, Загорка. Е, а ова, ова е слика што го ви покажате. Туј се на слику, на слику
у тој време што бева доктори у Куманово, Адамов, Адамов, Боби доктор, Боби доктор, сестре Цвета и сак, ја ги знаеш, не го види која слика е која надена. Меѓутим, овие слики се сви негде 60-ти години. У стару болницу, оставштина Николе Спашиќе, што тоа е. Еве и за туј болницу исто како за Соколано. Сега проши по тиду, тој е толку малецко негде. Тога е било толку големо. Цело Куманово да прибираше таму, имаше и оделење, хирушко, интерно, воедно. Тако да, голем период, мајка ми од, значи, од 48, од 50 година, у медицински центар. Еве го, па мајко да го покажемо. Да. Але еве, во овој прилику мора да го спомнимо чујани доктор Адам Адамов Маки. Маки, да. Он беше шеф. Врхонски хирург. Врхонски хирург. Мајка ми беше тога инструментарка. Како е? Инструментарка за операција, за вие. У туј групу, на Адамовога, ученици, што се вика много покасно во него, са Тодорович, Гелич. Како е? Еминентни доктори. Джоше. Джоше. Доле на Димковски, да не га забравимо, доле на гинекологију, Боби, доктор. Луѓи што ја како дете тога ги памту дека су врхунски, так не се за свак случај проќало у Скопје. Али Куманово ми... имало сеќе што е имало доктор Адамовога Макита, која е бија голем доктор. Не е имало доде од работа од 2 сат па толку. Увек е била, ако не е дежурна, да, е била на позив. И каќе подеше да иде не декуде бабу ми или куде туј у град, имаше увек како на визит карту, залепи на врата, се наоѓам на улица таа и таа, да, шоферка ќе дојде, а шофери бева, сега имење не ги знам, на Филоса дедо, ага, на Филоса дедо и Лиман шофер, Лиман, од Лиманци познат, овој, не знам се како да го дојде, е, они бева шофери и така, мало, мал град е било, се знало куде. И он ќе дојде на град на врата, нема мобилни телефони, куде си, што си, оставе на белешка, мора да стои. Значи, она каде на позив е као дежурна. Куде да отиде, шофер доваѓа, зима го и тако е, носи у болницу за хитни случаи, каде дојде, така, свете. Али, еве, сега да објаснем мако и твои поблиски роднине, Джиджева фамилија, Джиджева Јове, од Карапмалу. Да, тие се, тој се се легенде. Тој се се баба ми, тој се на бабу ми браќе, например, на бабу ми по мужеву, по деду ми го викаве Еребица. Еребица, знаеш, дедо ми се го викале Еребица и она е како Еребица оне. Овие Джиджевци, Джидже, Драге Джидже, Борче Чир, са од еднога татко ги беше, Шнајдер, и имаше дучан му беше онма пилко куде на тој сокак, онма тој подоле испод овој, тој имаше голем дучан шнајдерски на тога на Джиджи. Друг Джиджи или Драги певац, сега Джиджи што работи у Телеком, што у ВИП. У ВИП, сега што е он, Пеце брат му, беше рукометаж Пеце. Они се од другога брата, од тие Джиджевци. А Јове? Јове исто са од... Пошто пуно деца су биле. Значи, баба ми е било исто 4-5 деца. Е, сега, од тие браќа и сестри са Јове и овие други сви. Тоа е голема фамилија Кумановска са биле. Мислам, тај прв круг тај на баба ми, што се однодени. А тој е и Кана? Кана е на мајка ми, тој приказко што го пред малко започна. Значи, прво е Тоша како посинен, па после на Кану мајка доваѓа, Евица, па доваѓа мајка ми, она е 26-то, мајка ми е 29-то, па после доваѓа Лепа, тетка ми, и на Весну мајка на господина градоначалника на Цица, како е? Жена, супруга, њојна мајка е близначка с Любета, не знам како да га кажу, у Кирофетаке работаја. Они са близнаци, значи 5 деца плюс Тоша. Значи да расчистимо, голема фамилија, многу детно семејство. Многу детно е тако е. И многу убава традиција за град Куманово. Еве го следеќе фотографија, да ни кажеш ти куде е ова? Тоа е на Нагорички сокак, испод куќе што е, испод, значи што го спомнуваме о кафана куде е ова, тоа е испод Палавре. Палавре, сода, вода, што веја, значи, наше куќе, Палавре са, па Бунарци има си, Бунарска
работилница, па наша куќа, па тие куќе што е до нима, тој умало. Ова е со стари слики, 44 година со слика, каде она е мала, 15 години, каде е мала. Тоа што све тие постари слики. Еве и овие слики, овој се сликани со некој си другачко, со овој на студену воду. Погледнете га, слика да го покаже. Све е пустелија, нема ништо. Све е пустелија, ово е сега добрашане од озади. Нема ни куќе, ни ништо, нема ододено. Ово е мајка и со другачка некој? Да, со другачко и со на другачко деца. Ја не ги знам стварно, најде ги такој слики. Али ето, треба да го спомнемо. Убаво е позади на одозади. Без разлику што ти е мајка, али она е работала во медицински центар и многу е дала. Тачно, она е од 50 година до 85 година активна медицинска сестра и специјализација во е била инструментарка, е била на сите операции што се доваѓале, хирурзи кои се доваѓале у Куманово и од Скопје, професори што се доваѓале, су е инсистирала на операција. Работала е поштено. Еве го ова слика. 60 година на каде проваѓа улицу, каде општину, што е општина, еве га хотел Куманово е туј подоле и наша зграда се гледа, така се е правила наша зграда. Али види, ово се познава по одење дека била права госпоѓа. Па си па еве. Дотерано, научаре, све по ред како што треба. Стара кумановска фамилија. Се педигре, али сега овде ќе имамо пуно фотографија, во е исто од мајкот, еко ли? Да. Нема... Ова е много стара, 45 година, ја не знам. Ова се татка били? Не, тоа е некој господин од Гумано, али дотеран како да е, еве, погледате. Во тој време традиција е било одело, капут, ципеля, нема го сега фармари ке овој оној. Да, тоа се се дозвале градски луѓе. Ова е на тумбу, слигано, на плоштат, 45 година. Али прекрасна слика. Стета што не знам за кога се работи, кој е на слику. Еве го мајка. Да, тоа е у двор, на болнички двор. 60, еве пишуе тој. Кој... Еве, ќе прочитамо јасно и гласно. 6 јули 58 година. Да, 58 година, во е исто с некој болну. Еве вам персонал, куде се гаѓам с снег, с топке. Значи, живот еден... Те живот е бија мирен, без стресови, без нервозу. Така сега они имале за си пар стресови на работу, на војна, меѓутим сега кад гледаме од овој дистанцу е... Али разликуе се од данашен живот. Па како не се разликуе? Много по-напоран, по-динамичен, али овој е негде у реку. Тоа е у реку, тоа е доле да реку Кумановку, пошто ми сме седели, наша на Нагорични сока како иде, па е одма, нема 100 метри, проваѓала вада. Па малко подоле е била река Кумановка, е прекрасна. Чека, сега вие гости си што доволјава, викав, у Димоле, викав, паќемо риве. Да. Димоле е место кое е подкопано под земју, доваѓа, и или е коренјак, некој корен од дрво, па се направило под ова и у Димоле, бркнеш у Димоле, тој се риба ќе се закрие и го паќа кои се знали паќа. И ома си пече туја. Одма вада е била толку чиста, туј се башче биле. Каде сак што е куќи што се све направени на каде Октомвриску улица што е Октомвриска, тоа се се башче биле надоле. Али еве да покажеме на слику 47 година. Мотор да имаш, во тој време како сега да имаш Порше. Еве. Ја стварно ја го рачкаше мајко, ама никад не сам го знам човек. Човек е од туј, од мало исто, од Нагорички сокак. Не го знам јако е, с дете мало, еве го она туј една слику. Тоа е од целу малу девојчиње се собрале. Да, не се виделе мотори. Да, кага, а мотор е добар, треба да се убо увеличи да се види што марка е. Што, која марка е она. Али, брале, сек мора да ги покажем овие фотографије, обдека гитара свира на ви. На велико, еве го ова е. Ти сам ја као певача изиграм, а чекай, ова е... Што си ти најше поја? Кој песни? Ја нема песна која не знам да би. Ја сам ја погледан джубокс. Пуштиш и кој сакаш песму на руѓи, ја ги не појам. Странско, југославенско, странски много не, али наши све. Кога певача најше га сакаш, еве? Од македонски, мене е омилена група во тој време, ја... Мора да кажу дека сам 72-3 година бија еден најмлади дискофили у Куманово. Познат Манде, емисија на радио Куманово што идеше Манде,
Ти си пуштаја музику? Е, не сам ја пуштаја музику, него ја беше гост на тој емисија. Пушташе го Манде, он е другар, инженер, бија у Шавницеви, а другар на Кано беше. Манде, Манде, познат у Радио Куманово. Чувени Манде, да. Чувени Манде, водеше ги све емисије на Радио Куманово, он ги беше водија. И на площад ме средно и ја купу едну плочу од групу Дорс, Hello, I Love You. А они, он го нема, знаеш. Викам, го сакаш да го пушну, викам, ке дојеш ли викам гост да бидеш у емисија. И ја се нафато, ја осмо одделение беше тога, тоа е било 71 година. Отидув гост на емисија, а ме прашаја најмладиот дискофил од Куманово и ја на реченици во се викам Бранислав Дуновски, ученик при 8 одделение во основното училиште 11 октомври. Предлагам да ја чуеме мелодијата Hello I Love You групата од групата Дорс. Тоа ми е била реченица прво мое наступување да. На контакт на некој контактна емисија да да. Кој да. Слушаа народна музика највише? Кој пела? Па, народно ја како београдски студент најшке е била Скадарлија, да, тие староградски песме, Уве и Кафански песме. Кој нас порано свака кафана... Томас Здравкович. Томас Здравкович обавезно. Томас Здравкович е и, да кажем, у поново време. Меѓутим, Звонко Богдан, староградски песме од Звонко Богдан су били не у Београд, имаше ресторан куде поеше он, у хотел Шумадију поеше Томас Здравкович, а убав дел од свој живот сам прошил у Београд, меѓутим тој понатамо ќе го надујемо, кај ќе дојде бокс до... Кој овдека на слику, не кажам? Овдека на слику е Ваце, и ова е Мими или Мичо Аква Прокна Перална, што го беше гост од вашу емисију. Он... Здравковски, да. Здравковски. Овој сам ја, тој најмалецек, и овој Васка, га вига се на надимак, се не знам како да го објаснам, да го надам. Меѓутим, овамо има интересантни слики, 63-ю годину. Еве вам кога. 63-ю годину се идеш, Куманово беше организирано, тоа е Струга. Одмор у Струга, фамилија е на Кану, татко Канче, цела наша фамилија од овие постали, ми смо сви деца доле. Канчевци, деги, туја, оја, но и тоа е, ово е 60-ти години исто слика, у Струга, групно идење. Па тога за одмори, Куманово, ја за кој Куманово сакам да зборам, е Куманово кој имаше своје море. Куманово имаше своје, куде кидеш на наше море, а наше море беше Суто море. Тако е. Суто море и Омиш. У Омиш иде со феријалци. Феријалци, а у Суто море иде со извидници, гимназијалци и гимназија организирано и преко Толи Зордумис се идеше на овој. И Струга, како Струга нема друга, беше исто... Али, бара, мора да кажемо дека Јарнанско море е било велелепно, значи убава боја за бањање. Па нај... Најубаво море, ја... как не поценују други, ама да. Тоа е истина. А, тој, у тој време, значи, зборимо за период 68, 69, 70, 71, све до 74, 75 војно, Кумановци, ако не си ти, ако не си бија на море, у Суто море, или у Омеш, ти не си Кумановци, у тој време. Да. По тој време, сега кога ја гледам на назад, па тоа е било 4 смени пребукирани, не може автобус да не одведе до Суто море и до Омиш да биде организирано, да се иде тамо. И тоа е било прекрасни доживљаи, прекрасни моменти, например, со луѓи, еве ја конкретно тамо сам го запознаја Нино Величковски. Нино Величковски е 2-3 години постар од мене. Така. Он е 53 или 54, не знам точно, да не га поишке во старо, Мими Паскал. Тој од тој се познати луѓе, да. Тој су биле, тој се е ишло на тој Суто море. Имаше и песма спојила нас мало наше море, мали гради Суто море. Тој беше кој викам ти прав Кумановец, не е бие у Суто море, не е што тае, не е ние од Кумановец. Е сега слику мора да го покажемо. Ти не кажеш кој се види на слика. Е. Овај слика е исто од неде 71-72, на вој слику се Часлав Костовски, ја, Часлав Костовски, на Мартина татко. Директор што е на Служен вестник, добро. Да, Чале, ја, Циц, ово е Бизе, сега... Државан секретар, што е на оде, и Борка доктор, ортопед. Така е. Позади, тамо на слику што стои со скрстени руки, тој е брат покојан на Борчета Миле. Тоа е слика од 70-та година, кога сме ми имале, од тък сме и предходно сме почнале да се дружимо.
и со Цица, и со Чалета, и се бемо запознале, кога беше 68-69 година, дошле Петаковиќ и Кумано. Чувени Петаковиќ, да. Чувени Петаковиќ, и беше организиран турнир во мал футбол и избор на млади таленти. И тога бемо се запознале и со Цица, и све на тој игралиште, и бемо помладок на Куманово пионерску екипу бемо да. Заедно. Тој 71-во, во другу, трети војну, като легна Кумано во другу лигу. И каде бија Кумано много добро футбол. Много добро. Е, сега во 75-во годину, 11 мај, ти си бранил дека овој фризура како рокер. Па таки рокери бемо. Да, ово е до тебе Циц. Ово е Циц, он имаше пократку косу, зашто имаше да, тешко сообраќајно несреќа, имаше 74-во годину, каде двојца погинава од тој сообраќај у Бугарија, у Пловдив. Тако да, он е с пократко, иначе так се носи се дугачка коса. Воќе сликаре нешто необовезно. Ово е необовезно, колко да. Сме се згале појма, неам на градски площад, так бе му и матуранти. Так само, што се беше ја вратија, моја генерација у техничку школу, бе му на екскурзија низ Европа. Можда прва у Македонија, што е била генерацијски организирама се, начело с Марго професор, кој со Чедо Покојан професор, што беше у техничку школу. Организирамо да путуваме низ Европа, Мађарска, Чехословачка, Австрија, Немачка, Италија, 75 година. После тоа е овај слика, туј е со Стефан Цицица. Еве нова фотографија, да ни кажеш ти која е овдека? Е, овдека са, можда да, овдека са Ивица Костовски, председател на ЛДП, што беше сега до скоро, и сега е јаш тамо, Ице. Ово е Вите, Башчеванджија работеше на пазари, са скоро се помина, врзо, Вите, туј сам ја. Трњак, Чале, Циц и него видат кои се, пошто ги има и други тамо. Значи, ви сте тој друштво кои сте нераздвоени ден да, нераздвоени. 50 години, овој годин треба да славимо 50 годишницу, тога бемо много по-близки него сега. Сега време на бизнес, на време, све да, нераздвоени свите. Иначе, овој со слике, порано се ишло, април месец га дојде. Значи, први искачање у природата е било организирано све горе на споменик. Значи тоа се било фотографија. Организирано. Еве и овамо смо свите дека и Пеце да го спомнеме од другар ми со чија Пеце Веселиновски со чија он ненадено почина од 94-та година. Еве ова слика кој се одека? Одека сме ја Цици Чале исто. Добро. Али еве да кажам во прилику дека тој дружење е било стварно одмерак. Дача. Еве на споменик, иста екипа. Иста екипа, ми смо од 70-то година, 71-то, 70-то, друштво до ДНДНСК. Значи, 50 години... Поштување. Поштување, ДНДНСК, измешани смо све, ово е навога кум, ово е навога старејко, ово е кум, све, значи, друштво, кое е функционирало до ДНДНСК. Ово и сагамо вамо слики. Ајде го покажемо. Ово е 63-то година. 63 година, е овамо слика, на овој слику, познат, да го спомнам само Комановец, ово е татко ми, а ово е Белчо, директор на Светлину, што беше. Да, чува не Белчо. Ово е 63 година, извидници у Кралјево, у манастир Жичо. Бемо организирано татко ми како, како професор по физкултуру за физкултурни активности, мајка ми како медицинска сестра, медицинско лице. Меѓутим, кад бемо тога на престој тамо у овој, ја вива хитно дека земјотресно Скопје. И за 24 сата ми бемо у Куманово, мајка ми мораше да се јави у медицински центар, да се јави татко ми исто, сви, цело, оно хитно автобус и дојдева и се вртимо за Куманово, за оно ден. Тоа е исто од тој период, а овој са слике, еве од тие некои си од вие што са познати тој с мене. Ово е Бато доктор. Овие да ги покажемо прво ово е. Овдека, кој е на слику? Ово е на слику, моја фамилија, татко ми, мајка ми, брат ми и ја. 63 година. Брат ти е Моме? Брат ми Моме е постар од мене 4 години. Он е тоа на слику. Е, сега овдека, ово е Фијакер. Фијакер, ово е истото година 63, кад путуваме ми за Кралјево. И успут, ово е со сликани, ово е што е до мене, до мене, на овој страна, на овој Бато доктор, на Кукца син. Бато. На Кукца професора син. Тој сме ја и он. Он е сега ортопедство е? Да, ортопедство е Бато. Овде кој е на слику? Тој сме исто ја и он, а девичиња не ги знам кои се
Димитриевна. Тоа е исто, во исто време сликано оно. Еве го таа слика. Давна 63-та година. Али, Бране, јас ти да ни кажеш, пошто сите викам дека рибарство е многу добро, смилуја човека, дава му позитивна енергија. Колко има истината? Па има многу истина. Например, викам анекдота некоја, викам да рибарство донови проведени покрај реку не се рачуна по... Не се рачуна во годинен до смрт, знаеш, у тие донови небројни донови, проведени по рибе. Ја, откад памту за себе, сам по рибари, по рибарство, од 90-ту годину, од 90-ту годину сам бија активен до 2014-ту годину, сам бија активен, изберен управен одбор на Пчинју, Куманово. Значи, од 90-ту годину до 2014-ту годину. Работаја сам како од 98 до 2002 година како член на председништво на председник на комисија за заштиту на привачка комисија од 2002 година до 2004 година беше секретар на друштво да од 2006 до 2014 сам председник на друштво и целото тој ентузијазам што сам го провеа тие потрошени денови у тој барство тој управен одбор е све било за да рибари кои тиде во реку да биде заштитени, да има рибочуварска служба, да има порибување на реку, да нема рибократство, да нема, значи, се е било у функцију на сачување на рибни фонд. Покасно од 2010 година до 2018 година беше и генерален секретар на Македонско риболовна федерација. И цел пред малко што спомнаваме уште дедо ми и татко ми кога се разгорале тие проблеми се и до денес. Значи не може да се менталитет на наш народ не може да го смениш, да се што мише излови риба, да што на покварење, да можеш да го да што вика еден Кумановец, вика реку како черво да можеш да го истресеш, рибе да останем на суво, да ги избереш, а да останеш толку такој размишлен луѓе, за жал, иако по риболовна основа е све регулирано да биде другачи начин. Пример, риба од одреден димензију да се враќа, да имаш право да вадиш 3 кила, например, не 30 кила да однесеш дома, да делиш по комшије, да правиш циркус. Меѓутим, тој не мога наш у Македонију да се тој искорени и да се направи да биде подобро. Много е подобро него што е било, меѓутим, смо далеко од... Например, од Словенија, каде е 150 години организиран риболов. Ја овој значко што го носи, овој ми е поклон од Риболовни савез на Словенија, каде учествува на 140 години организиран риболов. Тамо нема овие, каде ги кажеш на овие, на тамо, да дискутираш за наши проблеми, што се сретнуја овде, кој чудим се ми, како може вега тој да се прави, да се тура електрични кола, да се прави, со струи напад да се ништуе време, да се фрлја динамит, да се фрлја тој, тој не поимео за нима, не улаза у никакви рамки каде нима за најголеми казни да што се предвидени, каде нима не постои такво нешто што се дешава дека кој е нас. Може да кажу дека организиран риболов у Куманово, поготово такмичарски риболов. Такмичарски риболов е од 96 година, 97-98 година со први организирани такмичења на Горни езера на Липковско и на Глажни горе. Имаше много слики, туја, не знам... Еве, ми ќе покажем уне слику дека ви сте биле стварно големи мајстори на риболовство. Еве, дека овој фатен сом. Колко кило има овој? Тој сом, не сам га ја фатија, тој повикаваме да биду како гост да га виду овој друштво. Риболовно друштво е екипа која иде Баневи. Нега знам ја човека кој е тачно, меѓутим сак не може да ми да се сетам за име. Еве га Пепи Бункер е туја, Пепи Бункер, негово друштво, овој е изловен на Мантово. На Мантово е фатен, 58 кило беше, знам дека е висок 2 метра и нешто, беше висок негде над 50 кило. Овој фатен е на Трско, е фатен. Але еве, овој прилику, еве, да се вратимо, пак и продолжимо се со рибарство, овој прилику мора да го спомнемо легендарну капану прочујену на Боема Донета Руса. Доне Рус. Кој за жал не е меѓу нас, али у тој капану сте имала много седенке, много дружење, много смешки, шале. Еве, да спомнемо
чувена капана донета Руса. Ова е на Тарасуна, ако е донета Руса, и овамо се на слику. Ајде, кажи Вили, Вили Мацалор, Бог да га прости, газда на пицерију Париз, што е Каршин Кристал. На слику е он, исто рано почина много, 80-ти години неде. До njega е Милош Здравковски на мимита, овој кум, овој е негова тага придружничка од Скопје една жена. Донерус, Донерус, Ниджо, Ниджо Никола од Купиоше коже за... Добро. Коже. Ту ева сам ја и Јосо Индијанац. Јосо Индијанац, мој другар добар од Београд, заедно смо студирале, а од озади овој што дзирка е Вук, што го дрееше Алфу Кафано и горе стрелиште да, на да. Време што га беше реновираја и прави направен. Еве, Доне Рус е бија доста необичен човек. Он е прича за себе. За njega може да збориш не знам од кој, од кој, од кој фаза да га фату. Меѓутим, да. Како он е работаја коде Црногорца како Келмер, па е работаја в медицински центар 78 години, на крај на 70 години работеше в медицински центар на врата. Ове. Иначе на Кану исто генерација, Доне Руси е познат што е бил во Австралија, он од Австралија па се врати. Да. Врати се, иначе е роден у Елбасан у Албанија. Като да. И гејци бегале од ова, он е роден у Албанија и после е бил, после е дојден до, до Македонија, до Кумано. Меѓутим, легенда на Кумановско, на Кумановски 80-ти години. Тако е. Отворени кафичи, 3 секунди ни никад отвори, Париз, што га спомна на Вилита, на Вилита. Тие се кафанета отворени 82-ру, као кафичи, да кажемо, како нешто пицерија кафичи. Кад се пришел, ту е Кумановско гостителство од Бисерку, пошто Бисерка владаше с Кумановско, хотел Куба, хотел Кумановско, хотел Кристал, Палас, Ловац. Тој су све биле на Бисерку. Али да парафразирам, кафиша Донета Руса е исто, како што викав, Соколана, многу мала, а големо. И на Донета беше многу малецак локал, мало, али голем. Увек, пуно, увек. И о, а он е увек главна звезда. Ако, ако е мирно, он ке направи да биде галама. Ако е галама, да, он ке гледа да смируе. Све е било, ја многу сам. Али да, да потенцирамо дека рибари су познати по тој, после свако дружење, традицију, седнување, пивце, ракијичка, дружба. Па да не, тој не би, ја мислам, не би ни могло ништо побиве. Да, да, да. Ја мора да спомнам и прилика да рибарство упрашен, да не да забрав, има га туј на слике, да га најду мојега другара Джоко Стана. Легенда, легенда на Кумановско рибарство. И обшто... Джоко, Джоко Стане бие прв, такој кажујев, кој е пуштаја од диско доли у салу на, на Далавера, на Драга. Он е пуштаја, он е работаја како избасивач, како ој, и у Сплит, отамо си и ожени он. Добре. Негова супруга е Нада, моја добра, да поздравим го во прилику, Нада, он, кога се враќа само на бокс, Кумановско беше дошел у тешко категорија да боксира Сурла. Тоа е 70-ти години, Сурла га вика. Чувени, чувени. Е, чувени, тешкаш. И он га поведе, Джоко га поведе горе у Сплит, Джоко работи таму по дискотеке, по овој како избасивач, како карте, така, кој цепаше картите, може и внутра да интервенира кога биде гужба. И таму го запознае Наду, е го, доведе го Наду у Куманово, имале се среќен брак до скоро, он пред годинот дена почина. Меѓутим, мајка на Наду, где оде чери у Житара, оли мисли дека вамо смо све, знаеш, родини. И, да. Али имале се добар брак, со имале, и Джоко е бија легенда на Кумановско рибарство и на Кумановско чарши. Мисли дека Куманова цар Куманс, Джоко да те обцуе, има дън да ти поеде, сочно да те обцуе, но е на Кумановски да те нади, а Стана му е и надима го мајку му. Мајка му е Стана. Доста интересен човек беше. Ја мисли дека да. Най-Стана, тета Стана, ја, што и она почина после него, најпсуена жена што може да биде во град е била она. Значи, сви кога га пцуе со Джоко, не га пцуе со Джоко него, или мајку, кој него све Стану, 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 Стану. И, али, еве, редко кој да има надимак на мајку да носи. Али, Бране, овој прилику да спомнемо дека, еве, ти си има едно големо пријатејство со Саста Русевско во Белград со години. Зашто се работи? Па јас сам во Белград од 75-76 година, а Аце Русевски бина 76 година освои бронзана медалја на Олимпијски игри. Тој кога беше дочек голем во Куманово, тој све. После тој за припреме за 77 година за Европско првенство во Хале,
Ја имаш среќу да сам цимер со неговога брата. Енога. Не од овие родени брата, него браќа, него од Стампи, он го знае. И тој дојде, тој некој си пријателство со снега. Такој да ја од тој 76-77 година до 80 година, до Олимписки игри во Москву, сам вија поишки ја редовен горе на кошничњак на припреме, него од други некои боксери што су били во тој време. Много настани, много од сите боксери, значи од Шачировиќа, Пузовиќ, Перуновиќ, овие тешки категорија горе, Пеци, Азис Алиху, Вујковиќ, сите Тадија Качар, Слободан Качар. Тој су се биле на припреме горе на Кошиќе, Бруно Храстински. Легенда. Легенда, да. Тако и да ја со Сацета смо биле много близки. Ја организираше некои, да кажу, некои забави, журки, некои у студентски град у Београд, искачање по Београд, четање, да. Тако да на Бруно Храстинско до тој му беше дошли. Задњи пут, вика Русевски, ја твог брата нисам позвал на припреме. Тебе сам позвал. Ако не изаѓе сада, за, пошто беа приземлје бева на кошиња, ако ние собе сваме. Ако не изаѓе, звачу полицију, ако не оде, оде. До тој му беше дошли. Значи, свако дневно нешто беше организирано, нешто вамо кинемо, намо кинемо, со свите и со остали боксери, и со Качара, да. И со свите вие остали што беа. Тако да не ги одговара, и не требаше тако да биде, например, ако има пони паузе за одмор, знаеш, увек имаше не да кинемо вамо, кинемо намо, кинемо испод кошиња, доле беше на хотел Шумадија, тамо гостуеше, поише Тома Здравковиќ. Легенда. Легенда. А никако не сакаш да га беше Поповиќ, помошник тренер на Бруно Храстински. Тако да се на некои месец се и сретнује смо со тима. А они тој не ќе мало многу доходошни интересни настани. Много, јас за Сацета се беше пошто у кафану и на некои примери не знаем се кој што е, знаеш. Бемо у посетот на едни деца без родители и такви деца, знаеш, но и сега деца го деца сака да автограм да земе, знаеш. И сега зимав од Слобода на Качара, од Ацета зимав автограм, а јас седу на крај, знаеш, но. И едно дете пройде и ја го пребацу тетрадку на друго вион. Ма чико хочу ја и од вас, знаеш. Тоа е, а овој јас го на Сушич, потешуваме, и ја даваше автограми уз него. Иначе, цел тој период, така у тој време беше и Сашо боксер. Сашо Димитријевски беше у војску у Београд. Тако да бемо екипа Кумановци, ја пуно пресмиваше горе на Кошиќак. Со Шечировиќе, пошто он мува категорија слаб и ја така беше многу слаб сувка, тако да еден кревет пресмива. А пишење Кошиќак, вика, тој е било така лепота, зеленило за припреми у Кошиќак. Кошиќак е бија, Кошиќак е на крај на Београд, на едно висоравнено големо. Значи идеш од Београд Банево Брдо, па иде Кошиња горе. Тамо беше и факултет за физичку културу, ДИФ у Београд беше на тој дел. Тако да, тамо е било, значи за припреме, за вазушни припреми, тие вазушни припреми беше измислено место за водување. Тамо се и догод се биднае на, како да кажу сега, беше на посету дошија капетан Митке, добар другар на Ацета, на Русевскога, Кумановац, војно лице беше у Куманово, и имаше Пежо 504. А у тој време Пежо 504 беше лимузина, тоа е 77-8 годину. И доваѓа у посету на Ацета, со суну супругу на Ацета, доваѓа и авто га нема. Стануја се вали, Ацет иде на тренинг, у шестот се вали, у петков, стануја се таму, иде на трчање. А бе Митки, де га паркира авто ти? Де га паркира? И га снема авто. Бре по радио станици, по студио Б, по обоеној, дека даце, дека е авто на овога на ноги, нега не идемо авто. Давава награде и карте за светско првенство. 78 година беше светско првенство у Београд. Така се има много големо несреќу и доби повреду од Аркадо Удривија с главата и Давидсон, мисля дека беше боксер од Нигерија. И иначе у тој време Аце бија турбо
Значи, ако имаја некој боксер кога га препознаат на улицу Београѓани, многу су га сакале. Значи, каде да улегнеш, дали слаткарница, дали таксиста некој ке не качи, дали у ресторан некој у Београд, у дом омладини, да смо најшки посто туи с Ази, обично Ази Салиху изкажаше с него. И ја, тие ке изкоча смо дом омладини, па после иде смо во тие другите ресторани и однодвајни. Тако да, Београѓани су ја многу сакале. У свак, у тој поран, спортски, за спортску опрему, што ја имаше мајце со слик на Ацита Русецкога, со свој. Беше, значи, најпопуларен, нај прихватен боксер од популарен од Македонија у Београд. А и 78 година тај репрезентација направи резултат кој никад не може се достигне. Много медали, за жал ни едно злато, али много сребра. Шакирович, Ристич, Тадија Качар, не се сак сетјам, али големо што беше. Вујкович. Да. Вујкович исто има много добар наступ. Тај генерација... Беше феноменална. Тај генерација е една од најеки, после Парлов, али Парлов, Парлов е бија како поединец, Парлов, Бенеш си удвојува од како поединци. Меѓутим, како репрезентација, укупно, како репрезентација е тај генерација што е била 77 на Европско првенство у Хале, 78 година на Светско првенство, на Светско, значи тој со све имиња, од Шечировиќе, Перунович, Перунович, Аци у лако категорија, многу голема конкуренција имаше со Пузовиќе, со Миленковиќе од Ниш. Тој беа екстремни мечеви кад боксира со Миленковиќ и Аци. Први две борбе, едино Аци што имаше минус што има на салдо со Алиасу Бегиета Пај. Со Миленковиќ. Само со Миленковиќ има негативно почеток. Па на Београдски победник у Београд се спрема се све со Миленковиќ, па у финале за Београдски победник од Куманово публика дива вие со транспаренти, со заставе, со сежио. И Аци го нокаутира Миленковиќ, меѓутоа на први некој у тој време ги оквалификувава како неспортски гесто и знаеш како дигна руке над него у тој аматерски бокс. Не беше замислио, некој гесто и направива, долега од на Миленковиќ у страну некој од испод ринг долега беа нешто опцувале, нешто овој овој реагира на тој све, таква е била тоа една ситуација, Аци го дисквалификува од тој Београдски победник од тој борба. Така е, до 80-та година, до 80-та година припреме за Олимписки игри во Москва што беа, а се така са со Оливу. Патриција Олива, да. Патриција Олива беше исто изгубија у Москву и од туј после, а се тој е 80-та година, ја 82-та година завршуј у Београд, пребацујемо се в некој Куманово, он проваѓа у професионалци. Така е да е една мала... Бош не е мала, 3-4 години. Да. Си припреме. Мала мини историја тоа е, да. Да, на моје запознавање со сите боксери. Значи, од Слободан, од Тадија Качар, Слободан Качар, Ази Салиху, наш Скопљанац, Папан, ја ви казна, тоа е било друштво, све сме искачали, све су доведјале, каде мене ми организирасмо нешто у студентски рат, у собу. Ти замисли кој е интерес било да дојде во ние од други собе, цимери, од други, кога доваѓав тага елита на југословенски бокс. Али мотор на тој цел репрезентација вие чувени Тома Хладни. Да. Мотор на цел репрезентација. На цел репрезентација имаше, сигурно, Аце ке се стеди Шакич, беше физиотерапеут, помощник Попович, беше боксер на Партизан и тренер на Партизан од Београд. Тога е било много јак бокс у Југославија. Много јак бокс. А знаеш на дали у Македонија, од Македонија боксери, дали од Србија, Пузовиќ, Ристич, Перунович од Црногору, а у Хрватска исто, Борово, Загреб и мало Пула су имале страшен бокс, су имале. Ја мислам дека и југословенски бокс, и македонски бокс и Куманово поготово, така беше у другу лигу, у прву лигу со тие екипе. Тај бокс што е било од 70-ти години, 72-3, најшто е од 75-ту година тај експанзија, Куманово какви боксери имало, Гутович,
Сурла, покойни Светилич, Бузлет. Бузлет са постари ги знаеме. Međutim, та генерација што боксираше за у Лигу, па Лигу на надпревари Светилич, у Кумано немаше спортска сала таку да га собере народ колку беше заинтересиран. Идеше се на Кале у Скопје. Цело Куманово на Кале у Скопје се одржуе за мечеви на Куманово. Али Куманово што на еден од ретки градови со Нови Сад што има два олимпица с медаље. Аце и Режан. Да. Тоа е податок кој никој не може да негира. Никој. Ја и по моји оној што размислување за Куманово, за кумановски спорт, мислам дека Аце не надмашен. Не надмашен. Не надмашен Реджеповски, да, Лимановски, да, покуш, мислу близко се туј, меѓутим Аце. Али по медаље Аце, да. Аце и по популярност што има е у Југославија, цел Југословенски, у Југославија што има. Да. Поготово Белград. Белград е било омилен лик. Куде се сретнеш, куде се видеш, у кој ресторан да се омилен лик? Вчера ни кажеш, еве, кад си бил у Кафану, Скадарлија е душа на Белград, али многу кумановци стоиште таму, у Скадарлија. Ага. Да се опуштив, Тома Здравковиќ, една од најголеми легенди. Негови песме, и ден денеска се појави. Тома Здравковиќ поеше у хотел Шумади, он е на Баново Брдо. Хотел Шумади е еден од многу јаки у тој време хотели да. Со спање со свој и тамо највише поеше Тома Здравковиќ. Тома Здравковиќ. Тоа е било што да ти кажу. Ја сеќам се на препуна сала. Нема место. Да го спомнам Цуну, супругу на Ацете. Довање он у посету, куде Ацета и ај спуштамо се куде најблиско е, знаеш, од Кошчечник, Баново Брдо, хотел Шумади, прва станица што се вика од одгор да се спуштиш. И идемо таму и нема место. Ај да идемо сека у град, тоа е далеко, знаеш, да идемо. И ја отиду шеф сале, знаеш, кој е шеф сале? Пријавуј се, јас сум така, така кога ја ги сам некој, знаеш, што тоа. Ту смо со Ацета Русевски, чијгов супругу да теле би мало да послушаме лепу музику од Томе Здраковиќе, али нема место, шта да радиме? Да идеме на некој друго место? Ма како нема место, онеј шеф сале, стал на овој, прво одма пред музику поставија, стал, навестиме се и останамо цел вечер туја на гости на Томе Здраковиќе и на овој. Опиши ни га тие амбиенти од Скадарлија какави би е? Нема... Скадарлија си е прича за себе. Нема туј, ја како студент, ја не сам дамо вие у тој време, знаеш, него иму чампа да иду да по тие ресторани. Меѓутим, имаја сам туј среќу да Кожара Куманово у тој време е била фирма. У тој време комерцијални директор на Кожара Куманово беше мој кум Миша. Здравковски. Поповиќ беше... Генерален директор. Генерален директор пред некој ден биде дека е починаја. Кожара Куманово у тој време у Белград е, ако не на неделју дена, на 15 дена е била гост на Конус, на Петар Велебит, на иминетни Центр Текстил, Белград. И они га даваја се, ја Мишо, знам ја на кои места и киде, туј ке проведе и ја како студент да се усеќам да иду и на у Хотел Парк. Со где мало жива музика? Где си ја Тому Здраковиќе во кој? Како не сам го видел? Првије си му веќе не. Па не сам првије му обед, меѓутим како гост у ресторан. Еве, која е да... твоја дефиниција за тога великана? Па се, која е дефиниција да се изгаже за еднога човек боемчина, невидена? Тога е Београд живија, не е мало хотел, не е мало ресторан, у кога не е мало жива музика. Исто и кога нас дека. У тој време, хотел Бисерка е така да држава монопол. У свак хотел имало музика. У Хотел Кристал, у Стару Бању, у Кубу, овој, свогде е било жива музика. Така. И исто се у Кафану, знаеш, по музику. Тамо има добра музика, ке дојде обајано. Исто и Белград е тако живее. Само с много познати. Звонко Богдан е појаја у Хотел Парк у Белград. Па и Квака би интересен. Сви су правиле, да не зборимо сега како музички аналитичар, некој лепа брена е направила кариера по ресторани, не кафане, оној кафанчуге, него по иминетни ресторани. Без живу музику не е могало гости да дојде, да конкуренција била много јака. Е, сега овој стик да го покажемо. Само да кажу, моје школување во Белград, да ги спомнам, моји цимери.
Ајде. Кои се Куманово, доста на одере. Саве Бострейд. Жибак, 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 Митко. Миодрак, Митко. Саш нега смо карате тренирале по Беород, одновање. Цеце, Босове и Бијана. Добро. Тие што направива нешто. Така. Иначе, пуно професори по школе, по овој, на Јоцо Индијана, тој су све, тој смо биле екипа една, која, они са пред мене малко у Беород. Например, вие што су, што беа, што ги спомнуи Жибак, Саве, Бостре и тој така. Беа пред мене, меѓутим, тој у тие години, 78-76 година, до ја 88 година, 82 година заврши, тоа е било све тој убаво друштво по Беород што е било. Некој останава у Беород, некој се вратим овдека. Така, ја беше стипендиста на Крзнару, Илинден, врати се одма, ома де вработуја, пошто стипендију взимаше. Да, ома на работа. Ома на работа. Така да, тој живот тие години по Беород е било, да не га забравимо, да га спомнемо, Лјупчо Лазаревски, Глинац. Да. Кој заедно со мене поиде во Беород, ја иду на пример прву војну наш на факултет, он прву војну средни школу војну. Али дечко едини од Куманово кој во Беород признаен како и како школован човек, како капетан, после не знам кој чин како имаше, меѓутим на службу беше во Валјево, па после појма немам како за како онаде, меѓутим човек кој е оставија за кој е бија меѓу целу естраду у по Беород што е било и онај и како да го кажу и едноставно човек најшколовани мангуп у Беород кој е бија. Онај, тоа е се у тој време било онаден. Оно стана у Беород па после кој несреќно завршил. Еве сега 83-та година. Олимпијада е била во Сарево 84-та година, работало се на радни акција доброволно да се Олимпијада добро организира да. И ти си дел од тој. Јас сум дел од тој, вама сум на Илиџу, као ја пою некои македонски песни, пою во моју песму, да, по тој песму сам ја дај и на керку ми име Јелена. Радна акција у Куманово организира ја само што се запослуи у Кожару Куманово, у Крзнару. И организира се преко фирму, ја некам реши Киду. Дајо боксер, да река, да браја. Покојни Дајо. Покојни Дајо боксер, мој радник, јаме, јас сам шеф на, у Кожару, а идемо заедно. Он тамо главник, ој ја обичан бригадир. Меѓутим е било од Куманово тега познати што бева, што може да ги спомнам, кој што се сеќам на тега многу мала, млада, беше девојчица Оливера Трајковска, што е спикерка сега, новинарка, да. Новинарка. Наден, она беше по разглас, по тие озвучување. Оно е било и на Билибласку печеру на акцију, да. Новинарски тие работи ги водеше да. Тие надвање. Меѓутим, ми бемо на Јахорину, Кумановска бригада, и на Јахорину се стварно работало. Работало се, ми сме работали на поставјање на канали, така се ручно тие работе. Копач. Копач, работа покрај стазу кој е, например, дали за спуст зале. Овој покрај стазу се прави канал, например, 50 на не знам колко се копа, за кабли, за надување. И, али све се ишло с превоз се вие, пошто беше много, ако зависи на кој стазу си, не. Се со жичару или и надоле и нагоре пошто не е могало да се оди, мада беше летен период, не можеш од росу што е на траву на вој да додеш до на прилаз, дали да се качуеш, дали надоле да е свети исто, мора со жичару да си. Многу интересна радна акција. Ја на други не сам вие, само на тој сам вие, али сам одушевен. Кој е дека на слику може? Повна дека на слику сам ја пою и Кумановец е дечко на армоникот, забравија се мога име, не ми текнуја сега како е. Добро. Иначе Кумановец, Кумановец исто и песма Јелено Керко е. Да. Зеѓам се дека така го беше појае, а се су напред построени бригаде од сви гради, од цело Југославија. Имаше коди нас на Јахорину што бемо. Овој од Јахорину, иначе бева на Пале, на од пуно бригаде, од сви на коју деоницу работе се. Ми бемо на стазе што се за спусти и за вие на Јахорину. Иначе Боб стаза што беше на овој, но и други бригади. А тоа е сусрет
на свите тие бригаде, на Илиджи заедно и културно забавен програм. Да. Јас сам био една година пред тој на 15 години, много мал, и седем се качемо се во автобус од Илиджи до Јахорино, 2,5 сата возење. Па, толку е. Отидемо горе, ладно, али мора да работиш. Тако е било. И таа Олимпијада после беше изваредно организирана во Сарајево. Едно сечење, еден доживеј кој е неповторлив. Неповторлив. Тие рамни акции се биле убава работа. Да. Кој што сака нека збори, али тоа е тој. Тоа е слика на моју супругу, покојно, благодарности. Моја најголема љубов, тоа е слика со деца генерација која е она да има 33 години радни стаж у просвету. Цело време работала у Горњо Којнаре, по централно училиште на Табановци. И 3-4 години е била предходно пред да добие тамо радно место и била по кој по села по други надвајни. Меѓутим вредно да се спомне, нова генерација у Горњо Којнаре е школувала од тој крај на Крумано. Тако да... И се благодарни. Благодарен сам. Да. Ева, ова една, тоа е исто драга слика. Тоа е исто една ова слика, ова е од прославу на Рибарска вечер, 2007 годину. Ја и како секретар, како активист, ова е после како и како председник, имавме организирани едно 10 рибарски вечери, кои се одржуваа за веќином прво е у хотел Куманово, оние други беа у хотел Парк организирани. После ги прекинамо, ја кога дојде како председник 2008 годину, основаме го како друштво за да се прославува празник Водици или Богојавление. Ова беше веќе ако Куманово, чиње Куманово имало 500 активни рибари кои се вадиле дозволу. Ова е забава, беше за 50 души, 100 души. Така одлучимо да тој биде на кеј, така се направи и кеј. И така одлучимо да цела таа манифестација, куде може свак да дојде на тој прослав, да биде на градски кеј, куде може да дојде и градоначалник, општинари, да дојде. И кој сака, граѓанин, не само за некој има своја приметба дека тој треба у реку да се одржуе. Ми правиме и у реку првите тие одржувања. Меѓутоа у реку не може да дојде свештени лица, не може да дојде градоначалник, општинари, не може да дојде од медиуми да присуствује на тај чин да га овековечив. Така да, еве, овој годину е 13-то поред традиционално кумство. Пошто на тој манифестација се бира кум, сече се погача, бира се сам се кој излече парку, видно е кум за следеќи годину и тоа е едно, свак си донаса, не е ништо материално да биде оптеречено, свак дома што прави пифтије, донесе си пифтије, донесе си и оној што си пие, тако е да на кума е обрска само да направи, да организира погачу, да повика свештени лица, да од тој мало го организира, порано го е све тој пчиње организирал. Меѓутим, од како се смени услови доле, пчиње нов председник, ново се турување кои, тако да не ги интересира уопште таа традиција што е. Но еден гледав да га уништи. Исто овој годину да не се покрена не моја иницијатива, него да не се јави кум, што да правиме, еве дојде, нема никој, вика не е интересиран, пчиње вика никој ништо не презима не одуе. И овој годину се направи се, исто се извлече кум за следеќа година да биде, и мислам дека таа традиција не треба да се прекине, ако имало 2-13 години да се одржува, зашто да се прекине, каде е нешто добро, посетено е од членови на пчиње и тако одноден. Традиција мора да се ги поштуемо. Традиција, да, одноден. Тој си е наследено од овие генерација. Исто за, пошто за рибарство, малко тоа е позборимо да кажу дека од моја доваѓање се основајуше едно друштво у Кумано, Макдам. Исто од 2006 година, од кога ја би на председник, основа се и имало изузетно добра соработка. Они га дрвеса добива га за концесију Криву реку. Мио овдека
и до дан денеска сме имале добро соработка. Меѓутим, сад со овој ново, што викам, ново руководство, што да преземава го концесију и на уништива га друштво, фактички, и реку го уништива, пошто нема кој да го обезбедуе, нема рибочуварска служба ни на Криву, ни на, да, ни на овој со згодине. Така да, едноставно сам разочаран од одвивување у риболовни, што е спорт у Куманово. Погодово у Куманово, овие 4-5 години не виду ништо, нешто ново. Нема рибочуварска служба, канцеларија не се отвара редовно. На години на назад, не сега, што не знам. Еден човек е и рибочувар, и дава дозволе, и одредуе. Све. Успеси имало обчинја и на таквичарски план. У моје време су много млади деца взимале стипендии. Тако да, меѓутим тоа е, нечу да биду убеден што сега јас сам, па после мене, знаеш, све не валја. Меѓутим, стварно не иде на оној да оној ентузијазам кој е био. Па порано да ги спомну само Горан Димитриевски, секретар што беше на друштво, Цокан, секретар исто на друштво, Коле постари да вие, Чедо Георгиевски, председник што е био пред мене, гениален човек. Оно, за жал, сега не се меѓу живи. Меѓутим, имало е големи ентузијазми, ми како од председништо смо иште во контроле, нон-стоп, с рибочувари. На рибочувари смо гледале, мој сан е вие, кад сам би најја председник, да рибочувари биде редовно запостени. И сам га тој направија така. И два рибочувара су биле редовно вработени у Чинју Куманово. Сега плата не знам каква, меѓутим, редовно вработени, осигурани, све. Да се има собствено возило, да има пчинја. После тој сега на какво да ređа се, немам појма. Добро, хвала ти, Бранко, што беше гост, и да се видиме у друго прилику. Али много работи не ги кажамо. Ја би завршија со едну реченицу. Сви тие што прави пакос у рибарство, треба да ви видат нешто го казнати. Значи, ако тура динамит у реку, ако на нелегален начин уништуја рибе, треба држава да ги сурово казна. За тие и постои в казна. Меѓутим, треба да има казна и за оние што се на одговорни функции, што се нафатили да биде на одговорни функции, а не го извршуваја основно нино што е работа како председник, како секретар, како член на тој управен одбор, да се извршуваја тие основни работи што се нафатили, наставно, како се нафатили да биде председници, да биде членови на управен одбор, да ги извршуваја тие работи. Али, Бране, оваа емисија, вика Кумановци, враќаш не вика назад 50 години, 60, подмладуеш ни организам. Па ја да биду искрен, да искочиш пред Кумановски аудиториум, значи стварно треба, а јас сам озбилен, сакам да биду, знаеш, оној што га кажу, да биде издржано. Ја, ако ми веруваш, ајте се 10 дена, можда 15, се договарамо денеска и јутре, јас сам обарнаја дома све слики што сам мога да даде. Па ми много криво што пуно не сам ги наше. Па колко сам, знаеш, гледам слику, па нема датум, па се нервирам, оно да ви знае. Јас сам се вратија прво, пошто ги спомнувамо мои родители, значи 6-17 години јас сам вратија назад. Па сам се на некои моменти застанувамо на... Кај се наши родители имале 30-40 години. Па све до денеска, значи стварно емисија за свакаку похвалу, да сви оние, сакам да ги кажам, да ги охрабрам сви граѓани на Куманово, кои имам што да кажам за Куманово, да се спремим и да слободно се пријавим во емисију и да га кажам, онај мал дел од нино видување на град Куманово, начин на кој е живело Куманово, своје мислење за целува ситуација, за спорт, за културно забавен живот у Куманово. Тој има еден друг проблем, вика, не може што го прекинувале, ми су с нас кај си имате работа. И сега ми не смеемо да прекинемо. И па нема, чин се нафатиле, сега има некој, некога ја ќе иритирам, знаеш. И овој збори за овој, а ја сам бија овој, знаеш. Па тој све прави едно друго, едно баш, да самата емисија добие на квалитет. Мора да го терамо више, нема на... Мора да, сигурно, тога и треба да се настави. В тоа случай, хвала ти што дойде. Ја мисля, кака жамо некои доста работа, ќе се видим у друго прилику и на крај една твоја лична порука да бие млади генерацији у Куманово. Па до млади у Куманово да се дружи, да се
да имам, мада они сакат се, ми смо како ми кажа юносталгичари или било, ама да имав зашто да искочим чарши, да се дружим, да не гледам само тие телефони, тоа е најголемо зло ќе биде, иако е врх на технику, има да биде најголемо зло за овие нови генерации, интернет и Facebook и свети и одновање. Фала ти шем пуда, току за денеска поздрав од ресторанот Служив и се најболје.